Жестока дебата во Комисијата за европски прашања, каде се расправа за законите потребни за изградба на коридорите 8 и 10. Во еден момент Благица Ласовска од ВМРО-ДПМНЕ е без да и се даде збор, застана на говорницата и почна да зборува, а председателот на Комисијата Арбар Адеми постојано ја замолуваше да ја напушти говорницата. Атмосферата делумно се смири кога Адеми подари букет цвеќе на пратеничката Гордана Силјановска Давкова за нејзиниот роденден, на што опозицијата прокоментира дека е подобро со букети отколку да фрла со шолји за кафе. Дебатата започна со претрес на амандманите на Законот за работни односи поднесени од ВМРО-ДПМНЕ, но целата расправа премина во реплики и контрареплики. Опозицијските пратеници повторно со обвинувања дека со европското знаменце на овие закони се крши уставот и европските конвенции, како и дека со ова се штитат бизнис интереси. И сега вие знаете дека со ова одлука одите наспроти одлуката на Уставен суд. Вие знаете дека со овој предлог закон за измени и дополнување на законот за работни односи одите наспроти сите конвенции од Европската унија. Останува фактот, овие измени и дополнување на законот се само за нечии бизнис интереси, за бизнис интереси кои што водат лично и непосредно до неизбраниот резервен премиер Ковачевски и Артан Груби. На обвинувањата одговори Даниела Колева од СДСМ, која рече дека ВМРО-ДПМНЕ само шири лаги за да го обструира најголемиот проект. Со писмена согласност работниците ќе можат да работат како и досега, рече таа. Многу лаги, манипулации, хистерија која што свесно ја правите, знаеме зошто, за да го обструирате најголемиот проект што следувајќи се изгради покрај сите ваши обструкции и сега постои прековремена работа за клучни и стратешки проекти кои што се од јавен интерес. Ги носиме овие измени со европско знаменце од причина што имаме наспроти нас не партнер во градењето стратешки проекти, туку една деструктивна опозиција која што досега ниту еден стратешки проект не поддржала. Байрам Кадрија од ДУИ рече дека законите имаат европско знаменце не само да ги заштити законите, туку и над милиарда евра пари кои се вложуваат во изградбата на коридорот и дека тие треба да имаат и американско знаменце. На ова повторно со реплика излезе Левков и обвини за корупција. Права вија што бето маѓен политике цила вилнга се лија и уој, да е урни дуат респектоват, че тридон, дитам, метода че блоковат ки проект. Пор, јули европјан, то лиѓе дуат кете да јул американи, јове да јул европјан. Пош как се, кто ашт интерес шума и масе са и ние партија политике. Овие закони не ги носат знаменјата на апоените на монетите кои што од вашата влада ги прифаќаат. Па сеја сакате да кажете на место евра дека прифаќате и долари. Се мислите дали европско или америчко знаме да ставите? Тако ви е овој предлог закон овде. И со америчко, и со европско знаме. По расправата на законите потребни за изградбата на коридорите 8 и 10 на Комисијата за европски прашања, каде дебатата трае најмногу два дена, потоа тие се враќаат на пленарна собраниска седница на усвојување.